Младите во Битола ќе добијат репрезентативна и целосно реконструирана зграда на офицерскиот дом. Ова е една од 40 мерки за млади што ги најави председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во моментов оваа зграда од културно-историска важност за градот е собственост на општина Битола, која во соработка со владата ќе изврши целосна реконструкција, која е најавена да започне во теков на оваа година. По барање на граѓаните на општина Битола се промени таа одлука за продавање на зградата на офицерски дом и воедно се донесе одлука за реконструкција на овој стар делумно руиниран објект кој што не се користи веќе долги години. Како што кажавте, дел од објектот ќе се користи за матична служба за склопување на бракови на млади брачни парови. Останатиот дел се размислува за некои си простори кои што ќе се користат нешто налик на младински културен центар, дефинитивно многу значајно за младите во Битола, затоа што мислам дека моментално немаме некое соодветно такво место кое што би го користеле за таа цел, така да одлична е идејата да се создаде еден таков центар токму во оваа зграда која што има културно и историско значење за битолчани. Освен импозантната зграда на офицерскиот дом, на територија на Битола има уште стари напуштени згради, кои би можеле да бидат ставени во функција со дополнителна реконструкција. Има соодветни служби конкретно во општина Битола кои што се занимаваат со тоа прашање и кои што дел од објектите кои што не се користат, а се во општинска надлежност ги отстапуваат на некој начин на невладини издруженија на млади лица кои што можат продуктивно да ги користат. Општината има изработено проект и ќе преземе процедури за избор на изведувач и кон крајот на оваа почетокот на следната година ќе го изведе проектот и ќе започне со градежен зафат. Почетната инвестиција изнесува околу 2 милиони евра, соопштуваат од владата.